Зашо сакаш безсмртност? Па би сакал да го имам како опција. Може да е ужасно досадно после некое време. На пример, овие некои што е више уморен од животот и што умира, окей, да речеме. Ама луѓе што се волни за живот, уште што им е интересно ради некоја болест или ради некоја друга причина, умираат, ми е тажно, нека некако тој потенцијал на дека уште сакаш да видиш ствари или да направиш ствари, колку паметни луѓе на пример има кои што умреле, може ли уште да допринесат